Запалени свеќи и молитва за мир и здравје. Православните верници оваа година му оддадоа почит на големиот ден, ден посветен на успението на Пресвета Богородица. Желбата да се биде новој ден во манастирскиот комплекс Лешок и годинава ги донесе верниците во ова светилиште. Па ово е христијански празник, тоа е, мислим, радост за сите. Големиот број на луѓе доваѓа, бидејќи тоа е еден празник кој традиционално обстојува меѓу народот и се поштува како таков и доваѓа луѓето. За самиот храм, како манастири, тоа е традиција со векови, мислим, не од сега тоа, него од многу одамна. Прекрасно. Доаѓате ли? Како не, сум често путал, почесто сум овде. Селово сега моментално најдобро што постои, село Лешек е тука. Околните села, сите ми сме овде. Посебно поселието, но стопо се доаѓало. Само времето проневери. За мене значи многу божествено, како православни ние треба да си го знаеме празникот и да одиме на празникот да присуствуваме. Јас сум дојдена од Австралија и би сакала на сите верници да им го честитам празникот и се најубаво. Во црквата Свети Атанаси се одржа вечерна, а утрово празнувањето продолжи и со утринска богослужба. Со литургијата чиноначалствуваше епископот Лешочки господин Јосиф во сослужение на свештениците од Тетовското архиерејско наместништво. И годинава на голема Богородица верниците, барајќи го духовниот мир, се најдоа во православните светилишта, да запалат цвеќа, да се помолат, но и да се забавуваат. Веќе неколку години сите оние кои го посетуваат Лешок за празникот имаат можност да го проследат Лешочкиот фолк фест, а и Амнезија фестивалот на отворено.